Александар Македонски не освоил само земји. Тој освоил богатства какви што античкиот свет ретко видел. Злато, сребро, скапоцени предмети, царски ризници и богатство што некогаш припаѓало на најмоќната империја на истокот, но денес, повеќе од 2000 години подоцна, едно прашање се уште звучи мистериозно. Каде исчезнало богатството на Александар Македонски? Тајните на Македонија. Кога Александар тргнал против Персиската империја, тој не се соочил само со армии. Пред него стоеле градови полни со моќ, раскош и векови собирано богатство. Вавилон, Суса, Персеполис, Екпатана. Тоа не биле обични градови. Тоа биле места каде што се чувале богатствата на цареви. Таму имало злато, сребро, луксузни предмети, оружје, украси и ризници што ја покажувале моќта на една огромна империја. Кога Персија паднала, дел од тоа богатство дошло во рацете на Александар и неговата војска. Но тука почнува вистинската мистерија. Затоа што богатството на Александар не било само еден скриен ковчег што некој го закопал под земја. Тоа било богатство што почнало да се движи. Дел бил искористен за плаќање на војската. Дел бил претворен во монети. Дел патувал со походите. Дел бил складиран во ризници. А дел, по неговата смрт, завршил во рацете на неговите генерали. И токму тука приказната станува уште помистериозна. Затоа што кога Александар починал, неговата империја немала вистински наследник што можел да ја држи цела. Генералите почнале борба за власт. Царството се поделило, а со него се поделило и богатството. Она што некогаш било богатство на еден крал, станало оружје во рацете на многу владетели. Со него се купувала лојалност, се плаќале армии, се граделе нови градови, се ковале нови монети, се финансирале војни. И така, богатството на Александар не исчезнало во еден момент. Тоа се распаднало низ историјата, како река што се дели на многу мали патишта. Денес, можеби дел од тоа богатство постои во форма на антички монети. Можеби дел е стопен и претворен во нешто друго. Можеби дел бил изгубен во војни, пожари и грабеж. А можеби некои траги се уште лежат некаде под земја, во заборавени ризници, во урнатини, во места што археолозите допрва треба да ги откријат. И затоа прашањето останува живо. Каде исчезнало богатството на Александар Македонски? Дали било потрошено? Дали било поделено? Дали било претопено? Или некој дел од него се уште чека да биде пронајден? Ова беше уште една приказна од тајните на Македонија. Ако сакате уште вакви мистерии, следете го Гаксет каналот на TikTok, Instagram и YouTube, затоа што историјата понекогаш не ги губи своите тајни. Само ги крие подобро од нас.